Лидерите на Коалицијата за подобра Македонија на денешната двочасовна лидерска средба, разгледувајќи ја настанатата ситуација во македонската политика, се договориле да упатат уште еднаш повик до опозицијата да се врати во собранието. Премиерот и лидер на ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, по средбата изјави дека не ја исклучува можноста од организирање на предвремени избори и доколку СДСМ не се врати во законодавниот дом. Коалицијата заклучи дека уште еднаш треба да го повикаме, да се врати и веднаш да одиме на предвремени избори, откако ќе ги завршиме за недела две овие работи кои што ги кажав, може и за една недела, доколку тие се согласат. И дека доколку не се врати, ние не исклучуваме дека ќе организираме предвремени парламентарни избори, дури доколку и тие ги бојкотираат. Ќе го предизвикате ли Црвенковски на ТВ дуел за да види јавноста кој блефира, кој не за изборите конец? Јас го предизвикувам Црвенковски на избори. Премиерот Груевски истакна дека нема да дозволи да се погази сѐ она што беше направено, само заради тоа што еден човек за својата лична кариера ја става во залог целата држава. За нас е важно што на некој начин ја става во залог целата држава и целата држава да губи заради неговата лична кариера, бидејќи е свесен дека ќе изгуби на изборите и сега бега од избори. Прво ги бараше, блефирајќи, кога виде дека му ги даваме изборите, почна да бега од избори, измислувајќи разни предуслови, услови и така натаму, од кои што, како што кажав, има и нелегитимни, како што е барањето ние да смениме некоја судска одлука. Груевски додаде дека на средбата не се разговарало за одложување на пописот.